продолжуваме со нашите гостинки. Многу добро знаете дека во овој дел треба да ни одговорат на некои прашања кои што самите ќе ги излечат, а тука се фотографиите кои што ги сподела со вас и ќе ги коментираме со збор 2. Ајде, дами мои, да ве замолам да се излечете по едно прашање сега. Докторке, за вас за жал ќе остане она што ќе остане. Јас реков само да не треба да пеам. Не, нема, мислам. Сега не знам што ќе се падне, но мислам дека нема да биде пење. Добро, благодарам. Еве ќе почнеме од вас бидејќи немавте избор. Да, ајде да видам што видиме. Која животна одлука би ја промениле? Длабоки прашања најчесто. Сериозни прашања. Оваква интересна утринска емисија. Во основа не би променила ништо. Так. Само би рекла дека можеби тоа би го направила одредени одлуки, би ги донела малку порано во својот живот, Так. за да добијам во време. Една од животните одлуки, например, ми се можеби малку порано би одлучила да ги родев своите деца. Зашто тука, па да, типично женско, типично женско. Требаше на 20 и некоја да родам. Да, јас родив, нели, малце на 32, па на 39, и ми недостасува барем уште некое дете. Морам да кажам дека секој сум сакала многу деца. И храброста да некои одлуки кои што ги имам сега ги направев малку порано. Затоа што сметам дека времето е навистина една, да кажеме, наш квалитет кој што треба да го испочитуваме. Не секогаш ни оди во прилог како се заборавиме и секогаш треба да бидеме чекор понапред. Така, Добро, убаво кажано. А јас, кој е вашиот најголем страв? Искрено немам конкретен одговор на ова. За време... Влези во себе, Еве. ако ти треба затвори ги очите, размисли што е тоа што најмногу те плаши. Ивана, направете го тоа. Имате психотерапија во момент за затворете очи. Во време на пандемијата најмногу ми беше страв да не ја пренесам заразата и поради мене да умре друг човек, да му го земам животот или да му наштетам на некој друг. А за себе лично најголем страв ми е доколку си го изгубам здравието, бидејќи од тоа веќе нема назад. Без здравие нема да можам ништо друго што е понатаму на списокот да си го устварам, ниту една желба, интерес, амбиција. Ете, Розалија ви помогна Да допреш од до Фала себе. ви многу. Не можам да не ве прашам, колку пандемијата ни остави последици? Остави последици на индивидуално ниво и на колективно, на целата планета остави последици, така да као веќе нема враќање назад. Не само со здравствената состојба, менталното здравје, отуѓувањето, многу сме отуѓени за разлика од пред пандемијата. Понатаму се забрза ова скапотијата, нервозата, фрустрацијата, некако како да не убрза, али ајде верувам дека тоа ќе биде некој квантен скок за нешто подобро. Да веруваме во подобро утре. Во подобро, да. Ја Така крена слушнаме и свиста за значењето на здравието. На животот воопшто. И на животот, да. Па и на социјализацијата, колку е битно, колку ние како социјални битија не можеме сами да обстанеме, туку потребни ни се други луѓе околу нас. да го слушнаме и вашето прашање. Моето прашање беше баш како за психолог. Која песна ве навраќа на детството? Одма ми дојде едно утро Дедо Медо. Дедо Медо. И ја знам напамет и се сеќавам како ја рецитирав, како бев облечена. Мораше да ја знаем и се сеќавам дека сите седавме во ред и ја игравме. Како станува се буди едно утро Дедо Медо, видел шарен цвет, па си рекол време дојде јас да барам мед и после една пчелка глас му слушна па му даде глас. Немој Медо да си толку мрзлив како вчера Розалија, пак. ви имате прекрасна меморија од градинка. Само вадам нешто. А друга песна од моето детство е Бум Циле Бум. Ова е Лепа Брена. Лепо, сега сакам да кажам Лепа Брена. Тоа е Лепа Брена. Да, Лепа Брена доста популарна. И Удри Мујо уте псие. И тоа е исто Лепа Брена. Значи, тоа сакам да кажам, тоа е социјализацијата. Тоа е мојата мама. Вашите го слушале. Тоа е Југославија, тоа е мојот тато, каде што наспроти едно утро Дедо Медо дома се враќав со Бум Циле Бум. И многу убаво беше израсна во ова што сум.
Ви благодарам што сладко не насмеавте со ова што ни го споделивте, а веќе кога сме кај навраќање спомени и мемории, ќе почнеме токму со вашите фотографии. Да ги погледнеме фотографиите од Розалија, која едните како ни направи една убава архива од некогаш до денес. Колаж. Се обидов за кратко време да најдам нешто што мене би ме опишало и ова сум јас пред не знам 20 години. Тука го завршувам средното образование, средно медицинско образование, насока лаборант и ова е од таблослика и слика од нашиот алманах. И буквално се сеќавам ете што да правам. Добри ми се мозочните клетки и докторка. Да, добра ви е комуникацијата ми ги. Во изгледате, немате некоја драстична промена. Благодарам. Ми значи тоа. И за мене беше напишано Розалија со психологија и филозофија се бавеше, се со смиреност и разум решаваше, наградени состави пишуваше, а на својот изглед му се восхитуваше. Браво, Розалија, секоја ви честна вистина. Благодарам. Така да тоа беше многу убав период од мојот живот. После тоа се запишав на УКИМ, на психологија, завршив во времето каде што треба да во тоа, нели, време кога треба да се заврши на време. Так. И после тоа бев да си ја земам дипломата, се чувствував прекрасно, меѓутоа имав главоболка од самиот стрес. Ете тоа е тоа телото што памти. Меѓутоа ставив една точка, еден завршеток и се чувствував као окей, дури сега почнува една нова фаза од мојот живот, каде што ќе покажам она што можам, што умеам, ќе се надоградувам, ќе продолжам понатаму, супер. Колку ваши соученици од студентските денови го работат она што го завршиле? Има некои што работат, има некои што отишле во сосема други насоки, така да знаеме да се сретнеме, знаеме да споделиме сегашни искуства, да се надоградиме, а тие од страна што не гледаат дека ние некако чудно комуницираме. Не сме чудни. Ние едноставно зборуваме тука и сега и некако поинаку вербализираме. Што е ова што го гледаме? Ова сум јас. Не, се шегувам. По боите, по облеката и по сликата не може да сум ова јас, ова е мојата керка. Мојата керка е тука на конј, тоа е толку прекрасно дете, тоа е бестрашно дете, тоа е дете кое што ги сака животните. Нема животни ден денес кој што нема да го собере и погали и ќе рече, ќе затропа на врата и вика мама Мики сака храна. Викам кој е Мики? А Мики е мача која што се плетка околу неа. Така да посака да се качи на конј, ова е во Златибор. И таму коњите беа прекрасни. Кога ги видов, не наликуваа на оние коњи кои што ги знам, тука што сум ги видела, исцрпени, измалтретирани, слаби, вреќа со коски. Ова беше прекрасен спомен. Да, и навистина делува бестрашно. Насмеана, го грабнала за гривата коња. Точно. И така се стимулира слободно дете. Ова сум јас, малце во професионална атмосфера, некако времето го делиме пред ковид, после ковид. Ова е нешто као пред ковид, неколку години пред ковид, кога држам како говорник симпозиум за лидерство, самит за лидерство, каде што јас зборувам за митовите за лидерство. Дека постојат митови, за се постојат митови. Имаше доста публика, супер беше, бев наградена со огромен аплауз и мене тоа ми значеше пак некоја сатисфакција дека всушност јас Сте допреле. Сум допрела, да, и знам да зборувам, очигледно. Може следна фотографија? Тука сум со Тома Здравковиќ. Не е лепа Брена, но е. Па што да кажам, растана сум во тоа време каде што тие некои ликови оставиле некоја носталгија, ме враќаат назад во некоја време каде што сум била Сигурно убаво, безгрижно детство, каде што не сум морала јас да одлучувам, туку имало мама, тато кои што донесуваат одлуки. Така да ова е Тома Здравковиќ и кога го гледав филмот, со него ми се допадна, имаше сцена кога докторот го прашува ви сте уметник, а тој вели не, јас сум тужан човек. Некогаш треба малку повеќе да слушаме за да го разбереме она што луѓето го кажуваат. Да. Ова сум јас таму некаде, ќе ме
видат луѓето, тука сум во присуство на прекрасни, успешни жени. Од сите профили, различни профили, кои адвокати, креативни, уметници. Тука се дружевме со Елена Лука. Имавме направено како некоја каче 40 плюс. Јас тука уште не бев 40, меѓутоа бев скоро до 40. Така е, дама која успева да ги обедини убавите дами. И сите се обединивме, направивме брейнсторминг, се дружевме, се сликавме и беше навистина прекрасно дружење, точно. Одлично. Тука сум јас и малата верзија. Така, авантурите на мама. Авантурите на мама. Тоа е кога мама е за некои работи бестрашна и му го покажува патот на своето дете дека да, можеш и да се играш и да уживаш. Наспроти имаме родител, пази, тоа е страшно, ќе паднеме, ќе скршиме и ќе завршиме во болница. Тоа се најлошите црни сценарија. Така да, ова е поттикнување, стимулирање на слободно дете. Тука сме пак некаде во природа, ја обожаваме природата и јас ја обожавам. Така ги пренесувам тие вредности, еве Зелен град, ги пренесувам и тие вредности на мојата керка и се возиме и уживаме. И ова е навистина добра антистрес терапија. Да возиш, да уживаш. Така. Прекрасно. Секој престој во природа, мислам дека добро доаѓа како стрес терапија. Секогаш. Затоа ние велиме колку можете повеќе време поминувајте во природа, во зеленило. Ако имаме благодат тука и во Скопје блиску ни е. И матка, и водно. И матка, така е. Имаме многу места, па еве може докторката ќе каже и природата праќа информација. Лекува. Секогаш ние ако сакаме да бидеме здрави, да останеме здрави, мораме да се вратиме кон природата. Точно. И мораме да ја почитуваме, ние од таму потекнуваме. Така е. Природата лекува. Розалија, ви благодарам на фотографиите во интерес на времето. Мислам дека споделивме сосема доволно. Да продолжиме со фотографиите на Ивана, која што ги имаме и за кои што исто така ќе слушнеме интересни коментари. Ивана на дело. Да, ова сум јас на акција за садење дрвја на пријателството. Веќе со години наназад, секоја година садиме дрвја, се сади во исто време, ист сад во различни градови од цел Западен Балкан. И сликата е направена сега, мислам дека ноември беше. Тој е периодот за садење кај нас и во цел Балкан. Супер убава иницијатива. Ова сум на протест за чист воздух, сега во декември. 2 протеста имаше. Протестот го гледам повеќе како алатка за кривање на свест, као чисто да го насочиме фокусот и вниманието онаму каде што треба да ни биде приоритет. Так. Без чист воздух, мислам, џабе се друго што правиме. Така. Парите немаат вредност ако го немаме здравјето. Ова исто на работилница за како да се засади желат и интересно. Како да се одржува во градскиот парк. Организиран преку еколошкото друштво и Јане од Шанса за центар беше присутен таму. Во позадина мојата другарка Неда, исто така екоактивист. Ова сум јас со Неро. Неро го најдов на улица кога Паше Неро црн. Да. Беше најден и пред Веро Джамбо, па Веро Неро црн, си го најде името. Сега најде. Ништо нема случајно. Ја имав заврзано Фокси, моето прво куче, и кога излегов надвор, ја гледам со него. И не следеше до дома и викам што ќе правам, барам да го однесам на ветеринар, да го проварат. И се испостави една најлошата работа што може да се случи на малечко кученце кога е фрлено на улица во Скопје или во другите градови, да фати еден од 3 смртоносни вируси, штеначак. И сега шансите да преживее се 50-50, редовна терапија. Дали Неро е убава приказна или за жал Мора да го решиме проблемот со бездомни кучиња, мора да се заловат, стерилизираат, кастрираат над 75% во рок од 1 година за да се спречи размножувањето меѓу нив. Ова сум јас дека користам, дека возам велосипед, дури и во зима, дури и кога врне, ништо не ме спречува. Нема несоодветни услови, ма само несоодветна управа. Да, токму така.
Тоа е мотото на брендот на јакната што Така е. Ивана, ви благодарам за споделените фотографии. Убава приказна ни раскажавте, да ги погледнеме фотографиите и од доктор Ана и да слушнеме она што таа нема да го сподели. Како ги наредивте, малку поинаку од тоа што јас го очекував. Во основа моите фотографии се дел од моето секојдневие, дел од мојот живот скора. Значи, ова е едно ново искуство кое што јас го искусив минатата година. Значи, бев на идрење со супругот, бевме една екипа. Одлично. Каде што дојдовме во природата, уствари ја гледате морето не од плажата, туку од другата страна. И морам да ви кажам дека беше огромен предизвик, огромно задоволство. Цело време бевме на едрилица. Значи, спиевме, функциониравме се. И тоа беше едно искуство кому секому посакувам. Знаете, имате длабочина од 280 метри. Да, јас бев храбра, влегов и видов колку сум и колку можам, макар што во една ситуација ми беше многу критично. Ама, знаете, тоа е само предизвик, границите, своите граници. Да, и тоа е само предизвик да и оваа година го направиме истото. Да. Ви посакувам во поубав облик од лани да го реализирате. Да. Да, сега. Ова е нешто што е задолжително во моето семејство. Значи, бидејќи јас имам машко семејство, значи имам сопруг, 2 сина и машко куче. Значи, кај нас мора да имаме нешто сладко, кое што јас го подготвувам и знам да ги изненада моите деца, бидејќи навистина сакам многу да правам колачиња. Што гледаме на сликата, какви колачиња? Всушност, ова се орасници. Така, не во здрава храна, има шеќер, морам да кажам. Меѓутоа, па некогаш треба да се дадеме. Многу примамливи, кои што јас кога ќе ги подготвам, ги оставам на трпезариска маса и знаете, кога ќе станете са бајле, што ќе најдете? Прашање. Од машко семејство мислам дека ништо. Се согласувам, Александра. Ова е нешто што е рутина кога стануваме наутро или нашето кафе. Макар што морам да кажам како исклучително голем фан на кафето, многу го сакам. Но со цел да си го зачувам собственото здравје, бидејќи годините во кои што се навлегува, треба и тоа како да се размислува, станува се поретко и многу сум среќна и горда на себе што успевам да се самодисциплинирам, затоа што чувањето на здравјето е одрес на самодисциплина и одрес на одлука. Така да морав да го ставам бидејќи не го пијам волку рано. Значи, после ќе пијам кафе, ама морав да го ставам како дел од мојата животни навики. Животни навики, така и како ритуал кој што го сакате. Ево така сме семено, значи со сопругот и со синовите, каде што бевме на едно семено патување минатата година, бевме во Прага, поради тоа што малиот син исклучително го сака историјата и бевме да го видиме Аушвиц. Значи, бевме, многу интересно доживување. Бевме и тие солени рудници, ги видовме, морам да ви кажам, исклучително онака знаат да ве остават без див. Но она што беше најдобро во целото тоа беше семејството. Кога јас и супругот знаевме, нели, во колата која што ја рентавме, бидејќи одевме, да останеме позади, а нашите деца не водеа и свативме дека децата се многу отворени и спремни да влезат во светот, а ние треба да ги слушаме и ни падна малку тешко, морам да кажам. Дека пораснале? Дека пораснале, да. Но како и да е, многу убаво семејно искуство, од некои 7 дена бевме сите заедно и свативме дека животот оди понатаму. Така. Но верувам една сатисфакција за вас како родители кога ги гледате подготвени вашите деца, дека апсолутно, дека сте успеале во нешто да ги подготвите, да ги пуштите и знаете дека тука се пред вас и се спремни да го прифатат животот. Да. И тоа е успехот на родителот. Мојата слабост, таа се моите цвеќиња. Исклучително многу сакам оалиња. И ова беше едно изненадување од мојот син, кој што ми ги донесе и не можам да им одолеам. Така, морам да ги сликам. Мислам дека и следната слика се уште едни цвеќиња. Таа се ќе ни ги покажат. Не. Тоа сум јас кога бевме на патувањето. Значи, исто така, кога бевме горе, по Полска. Следно. И го споменавме, не може да не го покажаме. Значи, петиот најлуд член во нашето семејство, кој што ни го сврти домот наопаку во овие 5 години, меѓутоа донесе нешто што не можам да го опишам. Значи, јас бев многу против, бидејќи морам да кажам како некој фрик кога е хигиената во прашање. И како лекар. Да, и како лекар и се. Нели нормално влакна се, меѓутоа
Сега прашајте ме дали би го дала. Сигурно нема. Ги прифаќам и влакната и нередот кој што го прави. Посебно во почетокот првите години имаше посебен афинитет кон моите папучи. Секогаш останував со половина папучи, не на вистина, а го земавме. Па чувствуваат и они кои кои нешто. А го земавме затоа што направивме една од најдобрите одлуки, тоа беше периодот на короната, кога малиот син, тогаш беше во основно, имаше проблем да излезе надвор. Се плашеше зашто нели бевме избомбардирани и размислувавме како да му дадеме обврска да ја чувствува како задоволство, а да не е дека го носиме надвор. И беше одлуката да го донесеме, ова е Данте. Го донесовме Данте, беше исклучиво дека мора да биде далматинец, го донесовме од Србија како бебе од 45 дена и од тогаш го чуваме, сега има 5 години и тој не е оној член кој што сите многу си го сака. Так, убаво. Супер. И тука сме на едно патување со сопругот, одиме на многу едукации, многу патуваме. Дали тој е лекар? Да, и сопругот е лекар, всушност тој е стоматолог. И сметаме дека работата на себе, едукацијата е секогаш многу потребна. Многу потребна. Имаме само уште 5 минути до крајот, па би замолила за една ваша убава мисла за да го заокружиме ова утринско дружење. Еве, Ивана, како најмлада ќе ви издвојам со вас да почнеме. Мила, ја баш се понадавав куше време дека ми стане да размислам. Ајде ќе го искористам еве овој момент да ве викнам на протест утре за Крива река, чисто да ја криваме свеста за основните услови за живот. Воздух, вода, заштита на животна средина, здрава почва, здрава храна. Река, вода. Имаме, ева, 6 реки се подолги од 100 километри, не, 6 се до 100 километри и Крива река е една од нив. Ова се чистите води што ни даваат на нас и вода за поседите и за овошните, градинарските, житните култури и за добитокот кој го одгледуваме и потоа се исхрануваме со него, мора да се фокусираме таму. First things first. Воздух, вода. Утре во 12:30 часот пред Министерство за животна средина, чисто да ги подсетиме дека внимаваме и дека очекуваме ажурност и работата стварно да гарантира заштита на водите. Ја споменавте Крива река, не може да не го споменеме оно што ни беше во изминатиот период. Колку политиката ги затајува реалните случувања и загадувањата на... Па ева, кажете ми вие, дали е во ред да дознаваме дента на 14 март, кога се случила хаваријата и покрај тоа што Државен инспекторат пратил инспектори на лице место, како може да не замат мостри од реката? И сега За оставени жал кратко ни е времето, но ајде да оставиме дека работите ќе ги решиме на повисоко ниво и ќе доживееме една подобра утре. Треба јавна државна институција да ни каже за квалитетот на водата во таа река, не да чекаме на риболовци од Мрена да направат анализа за да знаеме дека што. Многу случаи ни се сведоци на нефункционирањето на системот. Розалија, ваша кратка мисла и порака? Ќе бидам, размислував сега. Викам ова, треба да кажам нешто, вау. И вака се ја велам. Грижата за себе е одлука. Кратко, јасно и едноставно. Доктор Ана, да завршиме со вас. Па сега Розалија ми ги зема зборовите, зашто? Генерално, значи како лекар, како човек кој што и тоа како превенцијата ми од секогаш и професионален предизвик сите овие години, можам да кажам дека здравјето е навистина императив на целокупното наше живење. Чувајте го, грижете се и секогаш барајте го најдоброто за себе. Да, убаво кажано, баш вака да за крај. го заокружиме ова утринско наше дружење. Ви благодарам многу што бевте ова утро со нас во Здраво Македонија. Фала ви многу. Така е, Вирча, така е, дами, навистина се потрудивме да го направиме различно. Уживањето на гледачите кои ни ја даваат довербата секое утро, од рано изутрина од 6:45 па се до сега. Верувам дека и во денешниот избор на овие три дами кои имаат најразлични професии. Ги обединивме на оваа трпа за која што веќе знаете дека обединуваме најразлични професии и улоги, но сите сме граѓани на ова општество и секој може да го надополни мозаикот на живеењето со тоа што ќе придонесе да е најдобар во својата професија и да направиме промената која што ни е потребна во општеството во кое живееме. Ви благодарам на дадената доверба и денес не го менувајте каналот, останете на Канал 5 и натаму.